Денеска, спротивно од деловничките одредби, претседателот на Комисијата за надворешни работи, господинот Антонио Милошовски, работи со седницата за надворешни работи без кворум. Основно правило, според деловникот, е дека комисија не може да започне со работа додека нема кворум, односно потребен е кворум за да се утврди дневниот ред. Значи, во моментот на утврдување на дневниот ред, во комисијата немаше потребен број на парламентарци, односно пратеници, и затоа одржувањето на оваа комисија е всушност спротивно на деловникот за работа на Собранието на Република Македонија. Одржувањето на денешната седница на Комисијата за надворешни работи и од претходно стана беспредметно заради неколку причини. Прво, претседателот на Комисијата за надворешни работи не го известил претседателот на Собранието за одржувањето на комисијата, што е во состав на практиката на работа на Собранието на Република Македонија. Второ, во владата вчера започна постапка за прекинување на номинацијата, на номинирањето на господинот Александар Николовски за наш амбасадор во Брисел. И трето, поради тоа и поради неизвестувањето на претседателот на Собранието, парламентарното мнозинство реши да не учествува на комисијата затоа што одржувањето на комисијата беше беспредметно. Меѓутоа, и покрај тоа, некако насила, сакајќи да создаде привид дека се тука членовите и повикувајќи други пратеници од пратеничката група или како да ја наречам, на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Антонио Милошовски се обиде да претстави дека нормално си работи комисијата, меѓутоа не е така. Значи, комисијата работеше без кворум, спротивно на деловникот и според тоа сметам дека дали ќе одлука или заклучок или било што, таа комисија ќе биде беспредметно и нема да биде релевантно. Пратениците од мнозинството беа ли на оваа комисија? Не беа, токму за тоа ви зборувам. Значи, пратениците од мнозинството не бевме, членовите на комисијата или замениците членови не беа на таа комисија, затоа што нејзиното одржување беше беспредметно од овие причини што ви ги спомнав.